Овде некогаш имало град. Необична карпа. Неслучајни камења. Не место што природата само така го расфрлала низ времето. Туку место каде што некогаш имало живот. Дидини. Градби. Луѓе. Патишта. Можеби гласови, чекори, стравови и надежи. А денес? Тишина. Само остатоци и едно прашање. Кој живеел овде и зошто градот бил напуштен? Места во Македонија што кријат тајни, 11-ти дел. Ова е големо градиште кај Коњух. На прв поглед, можеби изгледа како уште еден стар вид со камења, но кога ќе дознаеш што се крие таму, приказната станува многу почудна. На ова место се наоѓале остатоци од голем утврден град од доцната антика. Град кој не бил мал. Град кој не бил случаен. Град кој стоел на возвишение, како да бил поставен таму за да гледа, да брани и да преживее. Но времето направило нешто што ниедна војска не морала да го направи. Го избришало од секојдневниот живот. Денес нема улици полни со луѓе. Нема светлина од домови. Нема гласови. Само камења што молчат. И токму тоа е најмрничавиот дел. Кога стоиш пред остатоци од место каде што некогаш живееле луѓе, не можеш да не се запрашаш. Што се случило тука? Дали градот бил напуштен поради опасност? Дали луѓето си заминале поради војни, немирни времиња или промени што не можеле да ги запрат? Или едноставно, како многу стари места, полека бил заборавен? Нема една сигурна приказна што ќе ни одговори на сѐ. Но тоа ја прави мистеријата уште посилна. Затоа што ова не е легенда за нешто што можеби постоело. Ова е место што навистина постоело. Некој овде живеел. Некој овде градел. Некој овде го гледал изгреј сонцето, без да знае дека еден ден од неговиот град ќе остане само прашање. Кој живеел овде и зошто градот бил напуштен? Ова беше големо градиште, Коњух. Изгубениот град во Македонија за кој малкумина зборуваат. А ако сакате уште вакви малку познати мистерии од Македонија, следете го каналот. Фалат уште малку до 1000 следбеници. А мистериите допрва почнуваат.